Денеска присуствувавме на чинот на започнување на изградбата на основно подрачно училиште, тука во двете урбани заедници, а тоа се Сточен пазар и Жабино Мало. Јас знам дека тоа беше еден голем децениски проблем за сите деца кои учат до петто одделение од овие две поголеми населби во градот, кои мораа секојдневно да патуваат повеќе од 1 километар до основните училишта Климент Охридски и Рампо Левката, каде што учеа до сега. Со изградбата на ова училиште, сите овие дечина од овие две населби ќе учат во ова подрачно училиште до петто одделение, со што во многу ќе се олесни кај нив, значи, самото патување до училиштето, меѓутоа ќе биде подобра и самата едукација и уредувањето овдека комплетно на ова земјиште во населбата Сточен пазар. Станува збор за средства обезбедени од буџетот на локалната самоуправа, 11 милиони денари се обезбедени, капацитет за прифаќање на 120 ученици самото училиште. Училиштето ќе се состои од три училници, помошни простори и огромно дворно место во кое ќе бидат сместени повеќе спортски објекти, како што се детско игралиште, мултинаменско игралиште, ќе биде осветлено училиштето, уредено со зеленило, навистина ќе биде еден преубав образовен објект кој ќе се изгради во наредниве месеци. Доколку дозволуваат временските услови, се надеваме дека на пролет училиштето ќе биде комплетно готово, а исто така локалната самоуправа ќе треба во буџетот наредна година, 2017 година, паралелно со изградба на самото училиште, да се регулира и сообраќајницата, тротоарни површини и изградба на едно мовче кое ги поврзало двете населби, значи Сточен пазар и Жабино Мало, со што ќе се овозможи лесна фреквенција на ученици и сообраќај до самото училиште. Како што гледаме, секојдневно сме на терен и ги реализираме сите оние проекти кои што ги имавме ветено кон граѓаните. Ова беше еден од поголемите проекти кои што граѓаните од урбаните заедници Сточен пазар и Жабино Мало во изминатите години го доставуваа како свој приоритет. И еве, денес пристапуваме кон реализирање на тој проект. Исклучително важно е дека преку советот и со одличната соработка која што ја имаме со локалната самоуправа и со градоначалникот, ќе продолжиме и во иднина да ги реализираме сите оние останати проекти кои што граѓаните ги побараа од нас, ние ги ветивме дека ќе ги реализираме. За граѓаните од оваа населба е исклучително важно ова училиште, особено имајќи во предвид дека досега децата патуваа со помош на автобус до останатите две училишта во Климент Охридски и Рампо Левката, што претставуваше не само потешкотија за самите родители, меѓутоа и од аспект на сигурност за децата во патувањето. Сега сето тоа ќе се надмине, ќе имаат училиште во свој оддел, каде што си живеат, и се надеваме дека од следната веќе учебна година тука ќе имаме многу дечиња, многу џагор, многу радост, со што и овој дел овде ќе заживее како и сите останати во нашиот град. Ко урбана заедница ние долго време го баравме изградба на училиштето, бидејќи е голема потреба за нас, затоа што децата од оваа урбана заедница учат во основно училиште Рампо Левката и Климент Охридски, кои се на километар и пол оддалечени од овде. Сега во својата населба ќе си имаат училиште за најмладите до петто одделение. Исто спомнавте и градинката е потреба за овој дел од градов. Јас се надевам дека во нареден период дека и тоа ќе се реализира.